Почитувани, денеска го обележуваме денот за сеќавање на жртвите во сообраќајни незгоди и ние како Министерство за внатрешни работи, заедно со Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот и другите невладини организации, продолжуваме со нашите активности за намалување на бројот на жртви на сообраќајниците во државата. Како што веќе подолг временски период и ве известуваме, значи, бројот на жртви континуирано опаѓа на патиштата во државата. Можам да кажам дека во октомври оваа година, споредено со октомври минатата година, имаме намалување од 55% на жртвите во сообраќајни незгоди. Оваа година во октомври имаме пет, а минатиот октомври сме имале 11 жртви на сообраќајниците. Се разбира, континуирано работиме за овие бројки и натаму да паѓаат. Минатата година, 2020-та, беше најбезбедна, споредено со сите години наназад, но убедени сме дека со ова што го правиме, 2021-ва ќе биде година со убедливо најмал број на жртви на сообраќајниците. Продолжуваме со превентивните активности, но и со репресивните активности. Во текот на минатиот ден имаме 663 санкции за брзо возење, значи апелираме до граѓаните да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи, а оние кои што нема да се придржуваат до прописите, за нив ќе следат соодветни санкции. Ви благодарам.